Од ноември се очекува да започне да функционира така наречениот ЕТИАС систем за патување во 30 земји, оние од Шенген зоната, како и Исланд, Норвешка и Швајцарија. Секој македонски државјанин, за да влезе во овие земји, најпрвин ќе треба електронски да се најави. На посебна интернет страница ќе мора да се пополни формулар кој ги бара основните лични податоци, а процедурата ќе чини 7 евра по човек. Парите исто така ќе бидат платени електронски, преку дебитна или кредитна картичка. Овој формулар мора да биде пополнет најмалку 4 дена пред првото патување во некоја од овие земји. Се очекува одобрувањето да трае неколку минути, но постои исклучок кога на зелено светло би се чекало и до еден месец, поради дополнителни безбедносни ризици. Еднаш добиеното одобрение за патување ќе важи во наредните 3 години за неограничен број патувања во членките на Шенген, Исланд, Норвешка и Швајцарија. Од Европската Унија велат дека овој формулар не е виза. Според Брисел, овој систем ќе ја зголеми безбедноста, но и ќе ја забрза процедурата за влез на граничните премини. Сепак, вицепремиерот Бојан Маричик смета дека овој формулар е пречка и заедно со колегите од земјите од Западен Балкан ќе бара од Унијата овој систем воопшто да не се воведува за нас. Идејата за ваков систем потекнува уште од 2016 година, но воведувањето постојано се одложуваше. Со последната одлука на Европската комисија, стартот на формуларите е закажан за овој ноември, а пробно системот ќе почне да функционира уште летово. Од земјите членки на Унијата вакво најавување нема да биде потребно за Бугарија, Кипар, Ирска и Романија, бидејќи овие земји не се дел од Шенген зоната.